Поради зачестени полски и шумски пожари, деновиве Дирекцијата за заштита и спасување упатува апел и предупредување до сите кои работат и се движат на отворен простор да не палат огнови. Апелот посебно се однесува на земјоделците кои интензивно се подготвуваат за пролетната сејба и ги чистат и палат отпадоците и страништата на нивите, но и за оние кои се движат и работат во шумите и на излетниците, како и на сите граѓани, зашто доволно е само мала искра за да пеплоса сувата трева или околната нискостеблеста вегетација. Исто така, граѓаните не треба да вршат палење на отпад и друг горлив материјал и да не фрлаат отпушоци од цигари и догорчиња. Доколку забележат пожар на отворен простор, граѓанската должност на секој граѓанин е најбрзо што може да го пријави во надлежните институции. Од брзината на јавувањето, содржината и точноста на информациите зависи и исходот, особено успехот на акцијата за гасење на пожарот. Дирекцијата за заштита и спасување ја следи ситуацијата со пожарите во државата и реагира онаму каде што е потребно, во интерес на граѓаните и животната средина.